се уваме од Велес, од железничката станица. Нашите гледачи може да видат дека што туку од железничката станица тргна и последниот патнички воз, кој што изутринава беше запрен од страна на вработените во фабриката за шински возила во Колска. Тие од 7 часот до 9 часот, 2 часа протестираат тука, револтирани затоа што веќе подолг временски период не има исплатена плата, но и затоа што се во неизвестност, како што велат, од припојувањето на фабриката кон јавното предпријатие Македонски железници и транспорт. Мој соговорник во ова наше јавување е синдикалецот Слободан Димовски. Господин Димовски, честопати сте протестирале на овој начин. Очекувате ли дека и овој пат ќе ги добиете за останатите плати, но и оно што е посуштинско според вас, решавање на проблемот со припојувањето на фабриката за поправка на шински возила со јавното предпријатие Македонски железници транспорт? Вака, јас сум оптимиста се уште, после разговорите со премиерот Заев и представниците на власта, заедно со министерот за транспорт и врски Сугаревски, сум оптимиста дека ќе се реши нашиот проблем. Ние сме свесни дека тоа не оди преку неќ, ама ние сакаме барем да се испочитува тоа што се договоривме на последната наша средба. Тие пари што ги имаме како поварување, изработени наши пари, да не се исплатат. И ни беше обеќано дека тоа ќе се заврши, арнама директоров на Македонски железници Игор Коруновски, упорно немам пари да ги исплатам, немам пари, а ние више 6 месеци сме без здравствено осигурање и без плата. Премиерот Заев, ви вети дека за 3 дена ќе добиете делот за останатите плати. Поминаа повеќе од 3 дена. Во овој временски период, имате ли слушна до са некој од владата? Така, значи, контактираме, ние сме постојано во контакт со представниците на влада, советниците на премиерот Заев. Се бара решение. Ја мислам дека проблемот е моментално сега во директорот на Македонски железници, директорот Игор Коруновски. Значи, упорно, они земаа 40 милиона и исплатија половина плата за мај, а ние не можеме да исплатиме 6 милиона и 300 колку тие што ги имаме изработени пари. Се упорно за нас се нема пари. Еве на железничката станица во Велес веќе нема ниту еден воз, да напоменеме дека блокиравте 3 домашни и еден меѓународен патнички возови. Товарниот воз можеше нормално нели да помине тука. Што понатаму? Значи, ние остануваме на ставот како синдикат и вработените. Значи, се до исполнување на нашите барања, ние секој ден ќе присутуваме овде кај железничката станица и ќе блокираме железничкиот сообраќај. Од 2 часа може да ќе се зголеми од утре на 3 часа, па ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Ако има слуг да се заврши ова, да не се исплати сето што е по сите овие побарувања наши, може да се скратат, да се заврши сето тоа и да не пречиме на патниците и на сообраќајот и така. Кога сме кај патниците, студио да напоменам дека ние разговаравме со дел од патниците кои што беа во возевите и тие имаат разбирање за ваквиот начин на протестирање на вработените во фабриката за шински возила Колска од Велес.